Во американското катче во Штип проектна работилница на тема доза сатира за здрава демократија. Организатор Остен Арт Скопје е поддржан од американската амбасада. Во соработка и со поддршка на американската амбасада го дизајниравме овој проект со многу убаво според мене име, доза на сатира за здрава демократија. Мислам дека тоа е нешто тие два фокуси, сатирата и демократијата се нешто што недостасува во нашето општество и сметавме дека е најважно тие две работи да се спојат, тоа и ние и целта на проектот, да се спојат и да се презентираат и да се трансферираат на некој начин кај младите луѓе кои што се во својата возраст на создавање, односно на градење на својата личност и преку многу интересниот визуелен и полн со пораки јазик карикатурата да допрат и до сатирата како начин на обсервирање на работите и до карикатурата и на темата на демократија која што се разбира има своји вредности и кои што треба тие на соодветен начин да ги восприемат. Познатиот македонски карикатурист Драган Поповски како ментор во проектот. Со задоволство учествувам овој проект за демократија, никогаш не е од повеќе да се каже некој збор повеќе за демократијата, заради тоа што тоа тема која што вечно треба да се надградува, да се потикнува, да поготува во нашето општество, каде што се уште ја учиме демократијата и многу луѓе од нашите водачи и погрешно ја практикуваат. Може да се каже дека и ја занемаруваат. И е згоден момент со овој проект да се потикне чувството кај младите да учат што е тоа демократија, што повеќе, за да можат послободно да живеат наставно. Младите сакаат да научат повеќе за сатирата и за карикатурата. Јас сметам дека овие работилници се многу вредни и многу се значени за обстојување на традицијата на визуелна сатира, за како таа функционира и за нејзината динамичност во општеството. Слични работилници ќе се организираат и во иднина во училиштето.